Добар ден на сите, почитуван претседателе на владата Зоран Заев, почитуван директоре на Јавното претпријатие за државни патишта господине Китанов, почитувани присутни, почитувани претставници на медиумите. Модернизацијата на патната инфраструктура не подразбира само унапредување на квалитетот на изградбата и реконструкцијата на патиштата, туку значи постигнување на високо ниво на одржливост и ефикасност на целокупниот транспортен систем, високо ниво на безбедност и заштита на животната средина. Водејќи се од овие стандарди, посветено работиме на унапредување на целокупната инфраструктура, применувајќи ги најновите технички и технолошки достигнувања. Денеска на заедничко задоволство официјално го пуштиме во употреба електронскиот систем за наплата на патната такса на Коридор 10, а воедно започнува со работа и овој високо модернизиран центар, кој основна задача ќе има мониторинг, управување и контрола на сообраќајот на сите наплатни станици во земјава. Директорот информираше дека првично ќе се мониторираат само наплатните станици, за потоа ќе го унапредиме системот да врши контрола на сите клучки на коридорите 8 и 10. На овој начин ќе го забрзаме протокот на возила и ќе го унапредиме сообраќајот преку зголемување на безбедноста. Тесните грла, особено во летните месеци, повеќе нема да ги има. Како систем ова е предвидено и со Националната транспортна стратегија 2018-2030 година, преку воведување на интелигентниот транспортен систем, со кој што ќе го олесниме транспортот и ќе ја зголемиме функционалноста, безбедноста и предвидливоста на сообраќајот на патиштата. Овој контролен систем практично подразбира дел од целокупниот транспортен систем за континуираниот мониторинг и собирање на податоци во сообраќајот во реално време. На крај би сакал да истакнам дека нашата конечна цел е да создадеме хармонизиран транспортен сектор, интегриран во европскиот систем на транспортни мрежи, кој ќе го стимулира економскиот и социјалниот развој на земјата и ќе биде од бенефит не само за граѓаните, туку и за генерациите кои што доаѓаат по нас. Ви благодарам.